Кочанскиот основен суд ги одби жалбите на основното јавно обвинителство Кочани, со што двајцата инспектори од управата за јавни приходи остануваат во куќен притвор. Советот при Основен суд Кочани, постапувајќи по изјавените жалби од страна на основното јавно обвинителство Кочани против решенијата на судија на претходна постапка, со кои спрема двајца осомничени им беше определена мерка за обезбедување присуство куќен притвор, ги одбил изјавените жалби на ОЈО Кочани против истите и донесените решенија на судија на претходна постапка ги потврдил, стои во соопштението од судот. Советот ги одби жалбите на основното јавно обвинителство, потврдувајќи дека осомничените нема да бидат упатени во ефективен затворски притвор, туку ќе останат во домашен притвор. Оваа одлука следува откако обвинителството побара построги мерки, сметајќи дека куќниот притвор не обезбедува доволна сигурност за присуство на осомничените во постапката. Двајцата инспектори од УЈП добија куќен притвор, а уште 7 мина беа со мерки за предпазливост по апсењата поврзани со случајот Пулс. Лицата се осомничени за примање подкуп, додека одговорното лице, син на реалниот собственик на Пулс, е осомничен за давање подкуп. Во него се посочува и дека 6 мина осомничени даночни инспектори, управници од регионалните дирекции на УЈП во Штип и Струмица им овозможувале на правните субјекти да ги избегнуваат даночните контроли и да работат без соодветна фискализација, со што се осомничени дека сториле злоупотреба на службената положба и огластување и за нив се предложени мерки на предпазливост.